сакал да кажам, да ве потсетам сите вас дека изминативе 7 години два збора, три збора не излегуваат од устата на Никола Груевски, а тоа е легитимитетот од народ. Секоја одлука што тој ја носи, ја правда со наводната волја на граѓаните. И па вчера граѓаните на општина Центар одлучија, прво, што сакаат да се случи со Скопје 2014, и второ, гласаа за на првата седница на Советот на општината овие паркови да си останат паркови и да излезат од ДУП-от како градежни парцели. Никола Груевски само 10 сати од нивната искажана волја, откако ја призна нивната волја, им честиташе на Андреј Жерновски, одлучи да постави тараби и да продолжи да гради на места каде што граѓаните му кажале дека не сакаат да имаат градби.